Dojdi mili Isuse, pod moje evo srce. Dojdi mili Isuse, pod moje evo srce. I eve ke dojdam skoro, Isu mene otplata, sekomu ke dadam spored delata, koliko ljubov po srcata. Sekomu ke dadam spored delata, koliko ljubov po srcata. Znam sebe znajanje. Sebe pravednost, sopstven um, sopstvena volja. Pa zato si na zemlji, ti imaš pravo na sopstvena volja, no. Se je dozvoljeno, no ne je se polezno. Toga znaješ da se se plaća na ova zemlja, neko je platil. Da li go prifakjaš to ili ti sami otke platiš, to je bitan moment. Da li mu se prepuštaš? Vidite, on je učitelo, tatko, vodi me i deneska, su tvoj oci Isus Hristos. Moj Bog i spasitel, bo moje to srce, neka duhot me vodi, neka duhot zboruva. Tvojot mir da prejde ke site onije, evo ova slegova. To što go zboruvam ja slegova, znači ja sam izbran sad, go zapišuvam, to je učitelo, se ispolnuva momentot. Potom mi gi otvara slovata, mi gi otvara umot, očite, učite. I znam što treba da zboruvam. Ne se dosuduvam, kako bi se reklo. Ohrabruvam da zboruvam sam od sebe. Nego zboruvam slovoto na moj tatko nebesan. Te sakam, Gospod Isuse Hriste, da li mu se prepuštaš na Isusa? To je važan moment. Prepuštanje. Onda te vodi, onda te oblikuva. Ili se propuštaš. Go propuštaš svoje to vreme, vreme na milost. Ovdje je okolo nula stepeni. Trebaš da se oblačem podobro i tatko isprati plamene noga na me greje. Da li mu go davaš volanot, onda te vozi i vodi. Bep me vo Pirinska Makedonija, često odam. Samo što izlegao od kolata, vo Kresna. Pred spomenikot na Kresnenskoto ostanije. Vidite, i ajde tiho, te čekame, mi gam, čekajte me, luje, kaj sme, što sme, ne znam ni kada sme, Kresnjansko ostanje, vlez i održav jedan govor od duho. Isuse, rekao sam, Isuse, Isuse. I poda ti je, lele, kako. I velam, nisu mi jasno, duho te. Jedan od Makedoncita, od Pirinska Makedonija, a zamislite, Bugarija pravoslavni hristijani, ne gi priznavat Makedoncite koji se pravoslavni hristijani. Pa vidite, tuka nema nikakvo hristijanstvo, mislim, to je jasno. Kada je tuka ljubi ga svoj odbližen kako sebe si, znači, Makedonesov od Pirinska me veli, jas kako go razbiram, Svetiot Duh? Svetiot Duh je šofer, od vozačat, kolata, ti si automobilot, i ko ti izleze duhot, ti zastanuvaš. Dobro kažano. A nije zboruvame za duhovno dviženje. Duhovno dviženje. Životnite i luge to se dvižat fizički. Materijeta se diži, znate, protoni, neutroni, fotoni. Nije treba da naučime da se dvižime duhovno. Da li mu go davam volanot, onda me vodi. Da li mu verujem jas na Isus Hristos? Verujem, vidi se ga, koliko mu verujem. Da li go ostavam, onda go dovrši. Započna to to posadeno to slovo vo mene, vo moje to, vo tvoje to srce. Pa to je važan moment. Bideki samiot ne možeš da napraviš ništo. Da li mu dozvoluvam da me rodi? Da me rodi vo duho, da me vozrodi. Da me kalemi na stebloto i na korenot i da davam mnogu plot. Vete, koren, steblo. Nije zboruvame. Su materijalni zborovi za da go razbereš to. I rod da prineseme. Rod treba da prineseme. Kakov rod? Pa duhoven, ljubov kon site. Zašto carstvoto Božio? Zatoa što ili zašto carstvoto Božio ne je vo zborovi? Ne je samo da citiraš, da raskažuješ prikazni od svetoto pismo. To je
posuštinsko nešto, duhovo sila. Koja sila? Pa na duhot koja treba da te vodi tebe, da te oblikuva, ne ti da se vodiš. 1 Korintijan 4.19. Sila Isusova. Duhot utešitel, on će te uteši za se. Duhotna sila ta vo moje to i vo tvoje to srce. 1 Korintijanite 4.15. Apostol Pavle veli deka ne rodil preko evangelijeto. Evangelijeto je blagata vest, ako počneš da go prifakjaš, da je otvaraš, da go otvaraš srceto, polega će počne da te preplavuva. To je slovo koje oživuva, te oživuva, mene, tebe, te pravi duhovno. Duhovno živ. I se godim 1 Korintijan 4.11. 3. Koga hulat na nas nije utešuvame. Nije često doajat vo našava zednica luge koji ne se zreli ušte. Pa kažuat nešto, pa ke napravi, pa huli. Da li treba da gi izbrkame? Vidite, koga hulat na nas nije utešuvame, ponatamu koga ne prokolnuvat, nije blagoslovuvame, koga ne gonat, trpime, trpeljivo podnesuje navredi. Se razbere, ja nemam dovoljno trpenije, no jo. Velam, tri čekori nazad, Isuse, daj mi sila da go ljubam ovoj moj. Sosed, na primjer, ovde. Se sobirame vo silata na duhot so Isus Hristos, vo negovата сила, и секој кој не е во Исусовиот дух, или ќе се прероди, ќе се промени, ќе умре стариот, или ќе побегне, значи, секој што прави зло ја мрази светлината и бега од светлината, не оди од светлината. И тогаш се вели да го предадеме на сатаната за погубување на неговото тело. 1 Коринтијаните 5.4.5. Секако тој не е дел од Исусовото тело. Тој е дел од сатанското тело. И тука нема што да се филозофира. Тој е едно тело со единот со телесната природа. Со духот на овој свет, духот негов. А духот негов да биде спасен во денот на нашиот Господ Исус Христос. И духот што е вдахнат во нас е капка љубов од Таткото Небесен. И тоа е пламенче кој пламти, треба да се распламти, да те осветли одвнатре, да се сетиш кој си и што си, да посакаш да се вратиш во Царството Божио. Значи, духот е самиот живот, љубовта на Отецот, 13 стих, која никогаш не престанува, која е вечна, единствена вечност е Таткото, сето друго е минливо. И сврлете го 13 стих лошиот меѓу вас. И ако го сватиш ова буквално, секој што ќе дојде што не мисли како тебе, ако го исврлаш, ти нема да можеш да прибереш. Оставите ги децата да доаѓаат кај мене. Духот исврла. Не ние. Затоа заедницата има старешина, тој одговара за сите луѓе. Кому му е многу дадено, многу ќе се бара од него. Не барајте мнозина да бидете учители. Тој одговара за секој еден од нас. Се нарекува брат, а останува блудник. Тој треба да се исврли. 1 Коринтијаните 5.11. Но има време на милост. Време на милост кога треба да се дозволи. Потоа по извесен период духот ќе го исврли. Останува стар човек. Не сака да се промени. И постојано поставува исти прашања и те соблазнува. Ех, ти доаѓа да го исврлиш. Зошто поскоро не трпите неправда? Еве ги овие стихови. Зошто поскоро не ја претрпите штетата? 1 Коринтијаните 6.7. До каде да ја трпам штетата? И тоа е важен момент. До кога да трпам штета? До крај. До крај. Кој ќе претрпи до половина? Не, до крај ќе биде спасен. Исус претрпе до крај, до смрт на крст. Уште додека бевме грешни, за сите нас трпеше. Се разбира, не решавам јас или ти до каде треба да се трпи штетата. Духот решава. Слава ти, Господи Исусе Христе. Духот не води. Чашата која треба да испијам во Скопје беше многу загадено и се уште се чистам од таму. Веројатно, вашите слепи водачи горат, сигурно горат од пат медицински везуваат, некој трупа пари го труе собствениот народ. Скопје и Тетово се најзагадени. Тоа е катастрофа. Ете каде ќе стигнете со луѓе кои се без Исус Христос. Значи, скапо сте платени, духот не води,
Чашата која треба да ја испијам, духот ја одредува. И тој вели, скапо сте платени. Јас сум платен, откупен сум од канџите на сатаната. Бев собственост на сатаната, платен сум. Отплата за греот е смрт, Исус умре на крстот за мене и за тебе. Купен сум, откупен. Само треба да го прифатам тоа. И тогаш добивам сила да се вратам во Царството Божјо. Затоа прославете го Бога, Таткото, во своите тела и во своите души, кои се Божји. 1 Коринтијаните 6.20, значи, кој ќе го прославиш, ти Исус примаш дух. Како ќе го прославиш, па? Исусе, Исусе, те сакам, Исусе, ќе велиш Татко мој. Никој не може да го нарече Исуса Господ, освен преку Светиот Дух. Судија е Исус, не сме ние, го имаме тој оклоп на праведноста, и сите стрели се сопираат на сатаната. Не осудуваш. Судија е Исус, што меѓу вас има завис, кавга и неслога, не сте ли телесни и не живеете ли како обични луѓе? 1 Коринтијаните 5.3. Имавме случај со Скаралево за едмисата, двајца. Ма ти си христијанин, тој е христијанин, таа е христијанка, ти си христијанка. Измирете се, луѓе. Луѓе, не судете за да не бидете судени. Разбери го принципот, ако судиш тебе, ќе ти се суди. Ако немаш милост, и за тебе ќе нема милост. Кога осудуваш други, се судиш самиот себе си. 1 Коринтијаните 3.17. Божиот храм е свет, и тоа сте вие. И кога апостолите седат во храмот, го прославуваат, му се поклонуваат на Бога, 50 дена, во кој храм? Во твоето срце треба да му се поклониш, да го прославиш Исус. Остави се земно и врви по мене, вели Исус. Тоа значи да ја претрпиш телесната штета, а да спечалиш духовна. Било што, некоја твоја вредност ќе обезвредна те. Не гледам, например, се бавев со една професија, театар, знаете. Никогаш нити критика пишуваше, ни за една книга не е промовирана. Негираат се. Драмски, во ниједна антологија не ме внесуваат, како да не сум постоел. Но ја знам дека сум во духовен свет, не припајам на овој телесен свет, и дека во тие драми, тоа што сум го напишал, треба да се отплати. Исус платил за мене. И те прават и делопоклонство кон драмски автори кои умреле. Непокаян во греф. Божиото не го знае никој, освен Божиот дух. 1 Коринтијаните 2.11. Дали му се препушташ на Исус Христос и отесат да те водат? Си наполнен 50-60 години, умираш од рак. Си напишал книги, потоа ќе те слават. И тие ќе одат во гибел. За секој лош збор ќе одговарате. Тоа е збор без Исус. Збор кој си го земал. Ти си лопов. Крадник, крадец. Ги земаш зборовите на Бог и си правиш приказни. Дали му се поклони на Бога, Господа Исуса Христа, Отецот на љубовта? Што значи да се поклониш? Евнухот се поклони во Јерусалим, чита од Словото, бара одговори, признава дека не знае. Таткото му го испраќа во духот Филип да биде крстен. Апостолите 50 дена му се поклонија. Му се поклонија. Како треба да му се поклониш? Па тоа е важен момент. И Словото моје и проповедта моја не се состоеше од уверливи зборови на човечка мудрост и знаење, туку во покажување на духот и силата. Е, ова слегува, не зборувам јас од себе. Па верата ваша да не се состои, да не почива на човечка мудрост, туку на силата Божја. 1 Коринтијаните 2.4.5. Дух и сила, дух и вистина, и понатаму знаењето, умеењето се духовни. Водство од духот, зашто духот продира во се, не се телесни, а нам пак ни го откри тоа Бог преку својот дух. Тој го открива, тој ги дава овие предавања, зашто духот продира во се, дури и во длабочините Божји. Бидејки, те сакам, Господ Исусе Христе, кој човек знае што има во човекот, освен човечкиот дух кој живее во него? Човечкиот дух, па така и Божиото не го знае никој. И јас не знам ништо без духот, освен Божиот дух. 1 Коринтијаните 20.11.
Če go znam slovo, to go znam Isus, spasen sum, krsten sum, ova sum, ona sum. Во 12-тиот стих вели, ние не го примивме духот на овој свет. Те паднати од сатански дух, да си правиш ти што мислиш. Току духот кој доаѓа од Бога, за да го знаеме она што ни е дарувано. Што ти е дарувано? Па самиот живот, самата љубов, да ја примиш, да те преплави, да се возродиш во љубовта, да победиш со љубовта, да го бараш Царството Божие, да ги љубиш сите. Те сакам, Господ Исусе Христе. И сега, за да го знаеме што 14-тиот стих, телесниот човек не го прима ова, што е од Божиот дух. За него тоа е безумство, не разбира он. Сака да си живее сега. 16-ти стих, треба да имаме ум Христов. Ум Христов. Шлем на спасение, секоја мисла да е покорна на Исус, дали му се поклони, препушти на Исус да те води. Испратен од Бога, кажува Божје зборови, Бог го дава духот неизмерно, колку што можеш да поднесеш. Јован 3.34, вистински поклонници му се поклонуваат на Отецот во дух. Во дух му се поклонуваш. Дозволуваш духот и вистина. Јован 4.34, 23.24. Бројки. Ако не се живи словата, тоа се бројки, духовна статистика. Дали му се поклони, подчини на водството на Светиот Дух? Дали му дозволуваш да те води? Дали му дозволуваш да те води, учи и обликува? Одредува голема работа. Дали ти ке живееш или не? Се треба објаснивате до каде да ја претрпам штетата? Колку треба да претрпам? Зошто да претрпам? Значи, сосед имаш еден, дошол ти ги украл дрвата. И ти се смее, ха-ха, немаш дрва. И стариот човек ќе отиде и ќе му бапне некоја. Ќе го прија и ќе се тепа. Ти знаеш дека тој ги земал. Ете, чекаш. Исусе, дај ми сила. Иако меѓувремено сте роднини. Потоа добиваш стих во духот. Каде нема ограда, името се разградува. Ставаш ограда. Тој сега вика, што си ставил ограда, ти си крадес, ти си ова, те пцуе, те колне. Слава ти, Господи Исусе Христе. Исцелување на моите дишни патишта од загадениот воздух од Скопје. Пцуе, колне, вика, ке ти урнел ограда, ке ти правел. Му е исклучиле струјата, доја, му даваш струја. Пак пцуе, вика, колне, само се кара. Пак му даваш струја. Иначе, вика, колне, пцуе, јас му велам, сега зборувам од своја име. Јас те љубам, Исус те љуби. Немој да правиш лошо, човеку, немој. Исус те љуби и престана. По известен период доби со, имаше со враќајка и така натаму. Видете, нашата борба не е против крвта и плотта. Пазете. На сатаната не му треба човек за да те напаѓа. Тој ти праќа некој човек, близок твој, кој ќе те нервира, да не го љубиш, да го осудеш, да излезеш. Ти да излезеш од законот на љубовта. И потоа ти си свиња која се враќа во калта, ти си пес кој се враќа на блуеницата и тебе те напаѓа сатаната. И знаеш како ќе му речам, ово имот му припаѓа на Исус Христос, немој да праиш бели. Му кажав на еден друг сосед, му падна дрвото во дворот. Видете, немојте да правите лошо. Ово имот му припаѓа на Исус Христос да ти намножи Господ според мерка на срцето. О, ти ме колнеш, ми вика. Не, ти кажувам што ќе ти се случи. Значи, духот ме води во постапките. Не постапувам од себе. Три чекори назад. Судски спор имам со факултетот. 10-15 години не испраќа минат труд. Тоа се околу 100 евра месечно. Целиот универзитет, некој вака, некој така. Нашата сотрудничка звезда, која доста расте во духот. Пошто е адвокат сега оди кон судија. Ми вели да тужиме, јас размислувам, нема да тужам, ке ја претрпам штетата. Потоа ми вели деканот, тужи тихо во право си. Пак велам, ке ја претрпам штетата. И добивам глас. Од мене крадат. Се затресов. Знам дека целиот имот, се што имам, сум предал на Исус, и дека нема смисол
твојот имот, ако не му служи на Исус Христос, и тој вели од мене крадат, и сега сме на суд. Значи, на сатаната не му треба човек. На сатаната му треба човек ти да го осудиш тој човек. Да го осудиш, да го нападнеш, да изгледаш од законот на љубовта, да го симнеш штитот на праведноста, значи стануваш ти судија на лоши помисли, се враќаш во окалта. Значи тој вика, вика, јас му викам, јас те љубам, биди благословен, Исус те сака и престана. Жена, друга роднина, близка, вика, колне, вика, вика, јас викам, те љубам во Исус, не ме љубиш, те љубам, почнувам да пеам, се смирува. Возврати со љубов. Побарај помош, Исусе, дај ми сила. Исусе, помогни ми да го љубам овој човек. Значи, имав исто спор на работа, овде соседи, едни, други мајстори. Се наместо да се молам за нив, на дома соседи. Пазете, наместо се молам, ми вртат мислите и паднав од скалата, го повреди фрамото. Тоа свакам, мораш да се молиш за нив. Одоаѓа ме на Исус на крстот. Доаѓа ме на Исус на крстот. Исус на крстот не рече вака. Прости им, татко, не знаат што прават, освен сега скажувам имиња. Освен велика со Александар, бране со не знам што таму, со своите фикс идеи, освен Оливера, Валентина со не знам што тоа, или не знам кој таму друг, трет, четврти. Не, тој рече, прости им, татко, полошо може ли да му направат? Па прави и ти така. Декан ме викна на факултетот, ме напаја зашто работам Светот Писмо. Потоа сите доживеа материализација, еден ја удри кола, друг ја боли раката, трет ја боли рбето, четвртиот не знам што има проблеми. Видете, да сум го исфрил од годишната програма Светото Писмо. Не знам што му реко, мислам тогаш се надкрена она. Не знам што му реко, нема теоретска шанса, слезе сила. Не знам дека косата му се крена. Препуштање во Исус. Дали се препушташ во Исус Христос? Дали му дозволуваш да те направи силен во Тимотеј? И со радост позволивте вашиот имот да се разграви, знаејќи дека на небесата имате подобар и траен имот, Евреите 10.34. Ама тоа е за Евреите. Па ти си Евреите. Евреите се првата заедница. Ете, сум на раскрзница со предходен пастор од предходна заедница со кој доста имавме на тегања. И сега од време на време, кога духот ме води, значи му објаснувам што ќе се случува таму. Како ме води духот? Добивам во духот дека ќе го сретнам, ете го со мајка му зад мене, на раскрсница кај македонска телевизија. Тој не ме гледа, значи духот мене ми јави, тој не знае. Тој што е во мене е посилено, тој што е надвор од мене. Го гледам, почнувам да се молам, вака, врзувам, одврзувам, не знам што правам. И духот ми вели, прости му, татко. И јас од срце реков, прости му, татко, не знам што правам. И се ослободи сила. Се пушти семафорот, тргнам, вртам лево. И тој наједнаш сети дека сум тука, тогаш му се отворија очите. Му ги отвори. Дозволи да им се отворат очите. Застана колата на среди, почна да му свира ти на среди улица, се шокира и наједнаш по брзина побегна по адвокатската уличка. Се ослободи сила, прости му, татко, не знае што прави. И потоа имаме друга, исто така. Дојди Свети Душе, обраќање на Светиот Дух како да е личност. Светиот Дух не е личност. Апостол Павле го објаснува што значи духот. Со телото не сум со вас. Тоа го зборува таткото за секој од нас, но со духот сум со вас. Тоа значи Исус да живее во моето срце, да му дозволам да ме обликува, да ме учи, да му дозволам да ме научи како да ги љубам сите. Сите. Ето, тоа е целата суштина. Значи, ако не љубиш некого, осудуваш, ти се врзуваш самиот, излегуваш од законот на љубовта, стануваш свиња во калта. И тогаш те напаѓа сатаната. Нашата борба не е против крвта и плотта, против луѓе, туку против поднебесните сили на злото на овој век. Ние треба да се молиме за нив. Сатаната ги врзал, да се одврзат, да примат сила.
Те љубам, Господи Исусе Христе, ти благодарам што и во овој ден си во моето срце. Еве те молам за македонските власти да донесеш луѓе што нема да крадат, да лажат, да го трујат народот. Те молам за нашите соседи да не го негираат тоа што ти си го запишал. Татко мој, во името на Господ Исус Христос, Македонија, македонец, македонски, благодата Божја дадена на црквите македонски. Зашто сатаната ги фаќа во осудување, непростување и цели народ одат во проклетство. Пред мене, зад мене, околу мене, во мене, низ мене, во срце, во душа, на секаде Исус живее. Од земјата до небесата, за секогаш Исус, на секаде Исус, во секого Исус, амин, до Божјо царство небесно. Татко мој небесен, се враќам пак, треба да го прославиш Исус во твоето срце, да го прославиш Исус во твојата душа, во твоето срце, да бидеш вистински храм, храм на љубовта која никогаш не престанува. Амин, до Божјо царство небесно. Амин. И со мене отплата секому ќе дадам според делата, колку љубов во срцата. Секому ќе дадам според делата, колку љубов во срцата. Кој е жеден, нека дојде, кој сака, нека земе, од живот.